Наместо на трпеза или во откупните центри, ресенските јаболка завршија во Преспанското езеро. Жители на Ресен на социјалните мрежи објавија видео на кое се гледа како јаболката пловат во водата, а брановите дел isфрлиле и на езерското крајбрежје во притор. Од Сдруженијето Благој Котларовски велат дека производителите на јаболка овошките ги фрлиле во околните реки кои се сливаат во езерото, за да се ослободат од минатогодишниот род кој скапува во нивните магацини. Поради недоволна динамика на откуп на индустриското и трпезното јаболко, дел од преспанските јаболка кои шокалираат, завршуваат по разни водотеци, ендеци и реки, а истите тие води ги однесоја тие јаболка во Преспанското езеро. Верувам дека се уште свеста не е на тоа ниво да се фрлат директно во Преспанското езеро нашите јаболка. Пампулевски вели дека кај овоштарите се уште има околу 35.000 тони непродадено јаболко. Откупната цена на индустриските капацитети била многу ниска, а мала е и сумата која се плаќа за откуп на трпезни јаболка. Тоа ги доведува во очи, бидејќи цената во моментот на откуп за индустријско јаболко е 1 денар и 1,5 денари по килограм јаболко. Меѓутоа и цената и на трпезното јаболко е падната, во моментот е 4 до 5 денари. Пред 2 месеци околу 2000 овоштари од Преспа со трактори и жив штит 2 часа го блокираа магистралниот пат Битола Ресен. Тогаш од надлежните бараа продолжување на мерката за субвенциониран откуп. Од Сдруженијето велат дека дел од барањата биле прифатени. Проблемот настана после тоа од кога откупувачите и кои што ветија претходно пред самиот министер дека ќе ги откупат, не ги откупуваат со бараната динамика. Во секој случај ќе мора да се изнајде решение, бидејќи не смеат толкави количини на јаболка да бидат оставени така во природа, да не дојдеме во ситуација да се доведеме да имаме и еколошко загадување на подземните води през Преспанското езеро. Инаку проблемот со јаболката во Преспа настана минатата година, кога поради климатските промени овошките имаа абнормален род. Од Сдруженијето Благој Котларовски минатиот месец дел од вишокот го донираа по старски домови, болници и други социјални установи.